da kažeš motivacioni quote, znaš, ona da mudruješ, da bide tvoj zbor validan, zašto ne li sega si uspešen i sve što ga kažeš, to je formulata za uspeh. Da, da. Ama smetam deka luge treba da ima plan A, B, C, D, me razbiraš, ako utre drugi den se povredam, nema da možem da vidam, ili nema vidam vo možnost da proložam da boksom, mora da se orijentiram na nešto drugo, mora da se educiram, mora da se ide tije raboti, da ги правам затоа што не можеш да ги ставаш сите работи во една кошница. Затоа што може да не испадне. И тоа не е поради твојата недисциплина или непосветеност, туку едноставно, знаеш, life situation, се случуваат работи. Може утре други ден да бидеш во, не знам, не дай Боже, во собраќајка или што и да е. Па мора да се адаптираш едноставно. Тоа е, се дешаваат работи. Така е. Да се навратам на тоа дека ако ми беше пасија и нормално сонував и го посакував се до тоа, но дека знаев или дека знам дека ќе биде, се уште не знам утре што ќе биде, разбираш. Се надевам на најдоброто сценарио, но мора да бидеш реалистичен. Не, тоа не значи да си песимист, ама едноставно да си тргнеш притисок од самиот себе, да си тргнеш дека, окей, ова ако не успееме, бива и во ова, или ова ако не успее, ќе го направам ова.